da drugari i drugarki. Да одиме со завршната сесија во вашата програма. Сесијата трае половина час. И ако мислевте дека Искра ќе зборува половина час, бевте во заблуда. Сме ве донеле во заблуда. Значи, имам задоволство да ја представам Искра Гешовска, која е легенда во нашите културни простори и во регионов, но како еден ориентир на незиното делување во овој период е организацијата на Контрапункт и Вечерва. Има една поприлично комплексна задача да всушност го сумира, го преработи, преработи ова се денеска што го кажавме, да го стави во контекст и во, да му го даде местото во нашиот континиум, ми се чини, од причина што е многу долго во овие наши области, како автор, како уметник и како активистка, интелектуалка која има предизвикано многу процеси и дури и кога тие не се викале вака, не рекувале како што се нарекуваат сега креативни активизми. Но многу ми е голем кеф што се согласи да ја има оваа задача и сега ќе ве поканам да ја проследиме со внимание. Секогаш е инспиративна во незините говори и она што највеќе и посебно ме радува е незината стратешка мисла и едва и чекам да сподели дел од тие своји сознанија. Повели Искра. Благодарам, Славица. Значи, најавата на Славица предизвикува уште поголема одговорност. Јас едноставно сметам дека просто ништо посебно не сме правеле, освен она што ни било должност да го правиме, но благодарна сум, всушност, ова сум го кажала и пред многу години, повеќе пати во интервјуа и во јавни настапи, благодарна сум на фондацијата и на незината работа ни сите овие години, заради тоа што не научи да го мислиме обштеството, да действуваме во него, да го конфронтираме и да се поставуваме одговорно кон него, без оглед на тоа од која сфера на действување доаѓаме. Значи, за тоа чувствувам потреба да се заблагодарам до фондацијата, а благодарна сум и за ова одговорност што ми ја даде сега на крајот. Значи, би сакала да им се заблагодарам на сите без исклучок, бескрено потикнувачки хоризонти кои денеска во текот на целиот ден овдека се артикулираа и кои ни го тргна на страна чувството на залудност, кое и се спомнуваше, кое и го имаме. Залудност од нашето досегашно действување. Се отвори цел спектар на критички прашања за тоа каков креативен активизам ни е потребен и се создаде аргументација зошто ни е потребен, оти на моменти сега се прашуваме дали ни е потребен, зошто ни е потребен. Овдека се одговори на тие прашања. Или бар се отворија на повеќе рамништа. Јас ке се обидам да сумирам колку што се може врз основа на директните референци кои што беа дадени и забелешки на сите учесници, но дозволете ми ако може прво да дадам и едно свое малку повообштено гледиште за глобалните, но и локалните контексти во кои сме, а кои уште повеќе од нас бара да ја зајакнеме одговорноста во создавањето на креативни артивистички действувања. Ова е време на отсуство на идеологии.
на заробени утопии, на прекинати соништа на некој начин, време полно со замки и мрежи за невнимателни птици, како што една, во една прилика тоа Ниче го нарекува, опишувајќи ги веројатно и навидум добронамерните укази од јавноста дека не е момент да се искажуваат одредени ставови. Значи, Ниче добивал такви упатства. Сега не е момент да се искажуваат одредени ставови, бидејќи ставот, различниот и критичниот, е оној кој ќе ја зароби птицата во кафезот на обштествената немилост. Но, секогаш постојано и речиси невидлив повик, кој сите ние го чувствуваме, го имаме и затоа сме тука и затоа сме ни сите овие години. Значи, повик за пресврт на вообичаените наративи, вредносно поставени оценки и инертни навики, наметнати од некаде горе, од државните идеолошки апаратуси. И ќе морам да се вратам на Ниче кој вели дека токму она што му е потребно, а му се измолкнува од животната преградка, може да го освои само и само на креативен уметнички мета начин, бидејќи според него креативноста и уметноста за тоа и постојат. Да создадат нова стварност, нови наративи, онаму каде што политиката не сака и не може. Здружената креативна акција и конфронтација е она која може да ги ресоздаде одново и одново слободните духови и да го бои обезбоеното секојдневие, да создаде процепна слобода на игривост во мртвото обштествено тело. Интересно е ова дека Ниче го забележал во оние времења, а ние денеска се уште говориме за тоа, се прашуваме дали е тоа така, а тоа е едно нешто што трае. Денес слушнавме за тоа кои се тие пракси и знаења кои возможуваат да се создаде одредена картографија на она што го нарекуваме подобар, праведен заеднички свет во кој функционираат заедничките добра, низ кој се создава мапата на заедничките реакции кои ги канализираат и насочуваат гневот и револтот во конструктивно, креативно проникнување, низ потребата за создавање промена. Како се случува целиот мизансцен, целата драматургија, низ која се ткаат и артикулираат стратегиите, формите на отпорот, правејќи ги обштествените рани и неугодности, видливи, конфликтни, динамични, подвижни, кон хоризонтот на промената? Како се случува онаа дистрибуција на сензибилното, како што ја нарекува францускиот филозоф Жак Рансиер, а која представува сет на релации, поспоро ли да зборам, сет на релации помеѓу различните обштествени облици на согледување, постоење, мислење и действување, кои го детерминираат наеднаш она што е заедничко добро, комон, заедничката утопија, заедничкиот свет, во чие создавање на овој или оној начин би сакале да учествуваме. Македонија немала никогаш артикулација на гневот, се извинувам вака што кажувам, ако ја иземеме стратешки артикулираната антифашистичка борба во рамките на Втората светска војна како незин фрагмент. Болката и тагата се артикулирале преку поединични изблици на револт, преку мали или може би во последно време, кога ги имавме оние протести за време на предходната владеачка гарнитури. Значи, јас сепак сметам дека се тоа мали поединечни изблици на револт, срамежливи истапувања во јавност и некои социокултурни практики. Отпорот секогаш припаѓал речиси во интимната сфера на поединечната иницијатива. Само организирањето на гневот секогаш било нешто кое е вон историска категорија, која не му припаѓала на јавното, туку останувала длабоко во лавиринтите на тајното и на тишината. Зошто сметам дека ова е еден од нашите поголеми проблеми, иако денеска слушавме, намерно, мислам, ова и мала провокација, денеска слушнавме за многу акции, сите сме дел од тие акции, но сепак тоа не е доволно ако се направи една компарација со сето она што, друго што се случува во регионот, не зборувам за пошироко.
Значи, зошто сметам дека ова е еден од нашите поголеми проблеми кои резултира во една култура на тишината? Само организирањето и артикулирањето на гневот е указ која потврдува свесноста и зрелоста за поимање на светот како единство на различности, како место каде што императивот е потребата на заедницата, инсистирајќи на тоа дека поединечниот интерес нема никогаш да биде доволен доколку не се преземе одговорноста за заедничкиот интерес. За да го разбереме отсутството на гневот, како и неговото конечно срамежливо и хаотично пројавување на македонската обштествена сцена, еве неколку обшти размисли. Доколку сакаме без патос и вознес некој да ги гледаме современите потенцијали на отпорот, потикнат од гневот, од револтот, како во централните развиени демократски земји, така и на периферијата, каде што сакале или не и ние сме, би морале во нив да согледаме нешто големо, но тие веќе не се концентрираат во историски познати облици на некакви радикални партии или во интернационално познатите опозициски движења за кои знаеме низ историјата, кои прават притисок врз граѓанскиот центар, ако имаат цел да произведат радикално нова вредност. Тука и таму можеме да видиме по некоја протестна поворка, ги гледавме и кај нас, значи и во континуитет на неколку години, која инсистираме да ја наречеме секогаш помпезно голема, масовна, или ќе видиме по некој луциден, атрактивен транспарент, па ќе го забележиме гневот, класен, расен, родов, полов, преку некој запален автомобил или нешто слично. Гневот добива амблемска, символичка вредност, која нема капацитет за системска вредност на промена. Ето затоа ми се чини дека имаме проблем. Значи, дали успеваме прашањето системски со артикулацијата и самоорганизацијата на нашиот гнев да промениме нешто? А опортуните бранови на огорчено се претворат понекогаш во дебатни клубови во кои со денови се расправа за неправдата, за аналогиите со сеништата на фашизмот и капитализмот, кои се секогаш тука некаде за криминогените министри и бюрократи. Мислам, јас не се исклучувам од тие дебатни клубови, јас учествувам во нив. Сепак, како што видовме и чувме денес, и како што сведочиме, се појавуваат и по некои солидни и амбициозни политички проекти или мрежи од локално и регионално значење, но никаде не гледаме артикулирана визија и стратегија која би пружила радикално преиначување на крикот и на болката, ако сакате, кои се очигледно не само локални, наши тука македонски, например, туку интерпланетарни, така да ги наречам. А тоа е парадоксално, затоа што потенцијалното количество страдање, беда и неправда би требало да сега што го живееме, би требало да предизвика гнев со 10, кој е 10 пати посилен со интензитетот од оној во 1917 година, например. Порано се боревме за различност, а сега на некој начин се согласуваме на втолпување. Непоколебливо, меката средина го претвара секого во некој хибрид. И тука беше кажано дека сме на некој начин повлечени, пасивизирани, амортизирани. И во оваа прилика да подсетиме на анархистичкиот восклик, кој јас често сакам да го кажувам, иритирам, значи постојам. Тоа е многу важно, да знаеме дека ние имаме одговорност да иритираме. И само така може да постоиме. Важноста на темата доаѓа на пиедестал кога иритацијата, која е резултат на критичките капацитети на промислување на светот, одеднаш ќе се претвори во институција со постојани соработници, со служба на корисници, со извештаи на експерти и така натаму. Критичкиот агон заради рефлексивната иритација го задушува гневот и му го остава приматот на билбордот многу често како место на кое се рекламира промената на светот. А не знам дали се случува. Тоа е прашање и тема за разговор.
Значи во изминатите години на претходното владење се случи сепак граѓанство. Значи непостоечките стана постоечки. Го пронајдоа своето место, излегоа во агората, излегоа од културата на тишината. И како што вели Бадју, повеќе од јасно е дека ни се случи голема колективна травма и болка и незиното ослободување се артикулираше низ концентрацијата во заедничкиот простор. Значи, молчавме, потоа крикнавме. Се случи исчекор, отклон, чувство на вклученост, на заедништво, на заедничка одговорност и на субверзија. Зборувам сега за македонскиот контекст, се извинувам за на гостите кои што не се од овдека, но мислам дека слично и кај нив се случува само од малце предходно. Значи се случи од замолчани станавме храбри говорници, од бездействителни станавме двигателен мотор на граѓанската и општествената турбина. Болката беше споделена. Тргнавме во поход да создадеме апсолутна критика, една внатрешна, иманентна критика, креирање на друга сцена. Граѓаните стана она политичко тело кое се покажа, кое покажа иницијатива да поставува коридори, капи, исчекори меѓу светот и другата сцена која треба да ја создаде. Но дали во немањето доволно знаење за обштествените и политичките динамики, немањето капацитет за создавање заедници во кој јасно ќе се дефинира над целта и зад која јасно ќе се застане, сите ќе застанеме без оглед на нашите различни допадливи или недопадливи припаѓања и неприпаѓања. Се создаде еден простор кој предизвика чувство на залудност. Ако е така, тогаш зошто се случи тоа? Штик спомна карневализација и така натаму, јас сметам дека нашата побуна наликуваше на некоја постмодернистичка стратегија на цитатот, на колажот, на монтажата, на карневализацијата. И затоа имаше миговна, привремена и променлива стратегија на дејствување и делување. Протестот е знаење, сознавање на одреден аспект од стварноста со кој длабоко не се согласува нашето тело, нашиот јазик, нашето мислење и со тоа почнува да прави отклон од обштественото заболено ткиво. И сега прашањето е какво и колкаво беше нашето знаење. И за, дали тоа можеше да направи нешто што ќе оттрае и после промената на нашата травма, односно заминувањето на травмата. Значи, имајќи на ум распадливост, ентропијата во која сме, имајќи ги на ум сите оние нешта кои се направени на граѓанската обштествена сцена во изминативе 20-ти на години, имајќи ја на ум патеката по која мислевме дека треба се движиме кон создавањето на демократски референци, референци на слободата, еднаквоста, солидарноста, чувствувајќи ги заморот и обезнадеженоста од чувството дека биеме битки со ветерници, но ветерници направени од поприлично еден радиосан материјал, кој прави сепса во обштественото ткиво, не е лесно да се започне по не знам кој пат приказната која ќе биде доволно конструктивна, умна да го артикулира и да го операционализира, да го спроведе, да го роди одново телото на нашиот ангажман. И за тоа денеска се збореше. Како одново ние да се ангажираме? И беа дадени брилијантни примери. И Писарев, и од многумина други. Кога ќе ги... значи, кога сме... Кога веќе го спомнав Писарев, кај креативниот активизам... Да, кај не знам кај си. Гориба. Некој се уште сака да пристапуваат од една модернистичка позиција, говорејќи за автономија на уметноста, во контекст на незиното оделување од обштествените и економските движења и динамики, но свесни сме дека уметничката револуција не може да биде
едноставно револуција во рамки на уметничките практики. Причината е во тоа дека уметноста не постои сама по себе, изолирана. Имаме, да не ги набројуваме сите можни од авангардата навака примери, па и пред авангардата. Мислам од романтизмот навака. Уметноста постои единствено во еден специфичен режим на идентификација и чувствено, обштествено припадјање или неприпадјање. Тоа е моје мислење, може да се проблематизира. Таа има задача да создава конфликтни ситуации. Во една аристотеловска смисла, конфликтност која води до ослободување, до катарза. Уметникот е одговорен да не води по еден таков пат, инако не е уметник. Оние кои ги раскажуваат низ зборовни слики, копнеж од вистината за тагата и раздоста на светот, нужда ги преземат како одговорност и ризик, авантура, ја преземат авантурата, борејки се против сигурност и комфорт. Значи, тоа е поентата. Да се има таа одговорност, да се излезе од зоната, од комфорната зона, која што често, во која што често уметникот сака да постои. Значи, уметникот по дефолт, според мене, е своевиден активист, а еднаш во една прилика, баш во Битола, во рамките на АКТО, кога бев поканета, и на го Филип и Ивана се тамо, реков дека вистинскиот активист треба да биде посветен љубовник. А тоа значи дека влегува во ризик. Треба да влегува во ризик, да експериментира, да нуди нови светови. Уметничкиот отпор, налик на политичкиот, мора да подразбира лудило, храброст, бескомпромисност, метод, знаење, структура, копнеш по праведен, подобар свет. Страст по различните наличија на вистината. Културата значи и уметноста, културните и уметничките практики, тие не се среша, Кочо тоа го спомна дека го чул негде, истото го забележувам, не се среша која се наоѓа на врвот од колачето на историјата. Тие секогаш одново се место на конфликт каде што историјата добива форма и видливост во самото срце на одлуките и постапките. Значи, творечкиот ангажман на уметникот и на културниот работник, доколку сакаме да пулсираме во динамиката на современите културни практики, но и доколку ја погледнеме историјата на уметничкото и културното творештво, нужно мора да е двигателна навртка која ќе се воспоставува низ диалог, разговор, критика. Значи, на крајот од краиштата, уметноста е резултат на животот во државата, како социјален продукт. Тоа значи дека естетското, етичкото и политичкото секогаш мора да одат рака под рака. Уметникот, културниот работник, е оној кој ги демистифицира и ги деконструира востановените односи на моќ во социокултурниот контекст. А во таа смисла, пред да преминам новија неколку забелешки што ги има, би завршила со една забелешка од Жил Делес, кој вели, и тоа мислам дека треба да ни е мотив, да не води понатаму во нашето артикулирање на одговорност за действување во обштеството, креативно, уметничко, културно, социјално, секакво. Значи, Жил Делес вели, да постоиш значи да не се покоруваш на некој наметнат, втолпен модел, па дури тоа да биде и модел на правда и на вистина. Постоењето е географија, атлас на посебности, на различни емоционални, интелектуални пейзажи и топоними. Ние сме поединечни мапи кои може да се проникнат во заедница, надминувајќи ги унифицирачките модели на животот, љубовта, мислењето, утопиите, политиките. Но, сепак, постои ли друга смисла освен оваа, вели тој, да продолжиме да создаваме солидарни и емпатични заедници, кои ќе се стават наспрема неправдата, тагата и болката која животот ја носи. Значи, денеска, навистина многу нешто се кажа, но мојот обшт заклучок
пред да преминам на неколку конкретни, мојот обшт заклучок е дека сме дојдени во точка кога не можеме веќе наивно да веруваме во промена на големите обштествени политички наративи. Ние не можеме да го смениме обштествениот наратив, тоа се покаже како такво. Но тоа не значи дека треба не треба неуморно да се бориме за создавање на примери паралелни, ако треба примери, на малите релации кои што се онакви за какви што зборува дали солидарни, емпатични, подобри, праведни, некорумпирани, небандитски, непосттранзициони каква што е нашата земја. Значи, главно треба да се фокусираме на дупките на Писарев и на концесијата на езерото. Значи, треба, нужно е ми се чини да сватиме дека нашето действување и нашиот обид да го менуваме обштеството само може да успее доколку со индивидуалните примери, со малите заедници, па дури и од двајца, заедници и партии од двајца, дека може да покажеме како може поинаку. Големата обштествена слика е нешто што се менува вековно. Значи, мора да се продолжи, тоа е заклучокот ми се чини, со креативни начини на артикулација на важните обштествени теми. Без тоа нема да не биде. Не можеме никаква порака да упатиме. Па дури и кога сме на социјалните мрежи, каде што најмногу се изразуваме, дури и таму мора да биде таа артикулација креативна. Значи, мора да се регенерира обштествениот простор кој што е поприлично дезинтегриран. Значи, тоа е, според мене, една од многу важните забелешки кои што се кажа денеска. Важно е да признаеме дека живееме една обштествена депресија, секојдневно умираме во незе, но уметникот сепак може да создаде, уметникот, активистот, граѓанинот може и мора да верува дека може да создаде една нова сценографија, па макар во тие мали процепи некои и мали проблеми кои што ги чувствува, кои што директно го тангираат. Воедно би укажала на таа забелешка дека постои опасност и мораме од тоа да се штитиме, опасност од музеализација и естетизација на отпорот. Да не западнеме сега пак со тој креативен активизам во креативност и некаква естетизација заради естетизацијата, а не толку заради пораката. Славица баш рече, активизмот е мртов, да живе активизмот, тоа е навистина важно нешто, значи да, мртов е, но сепак од ова претходно што кажавме, наша должност е да го извадиме од таа индуцирана кома и мора да создаваме простори во кои ќе се практикува граѓанството, на кој да е начин. Простори, не само физички простори, значи мислечки простори во кои што ќе се практикува граѓанството. Она што е клучно и кое што би требало да не мотивира е тоа дека креативниот активизам го возможува чувството на учество. А ние знаеме, свесни сме за тоа дека секоја политичка номенклатура се застапува во секое предизборие дека за славниот збор партиципативност, ти рековме речи, ние го користиме, колаборативност, партиципативност и не знам веќе кои се тука спаѓаат во низата зборови, но треба да го најдеме форматот на вистинско учество, нема да очекуваме дека ќе не
викнат и ке не ги уважат, секако на одредена пресконференција тие ке не соберат, ке не одважат дека постоиме, ке не вклучат во формирањето на некој закон или пишувањето на некоја стратегија, но нашето учество треба ние да понудиме формат за учество. Немам сега јас модел, но чисто сметам дека имаме и ние одговорност тука, затоа се чувствуваме фрустрирано, бидејќи го немаме формат, не сме го понудиле, не доаѓа од нас оригинерно тој формат, како ние ќе учествуваме во обштеството. Што друго? Има многу нешта. Опасноста дека темите кои што нас не засегаат многу добро ги користи десницата. Значи, не мора ние клучно да сме левица, може да сме и либерали и сене, но десницата ги користи и ги злоупотребува тие теми. Ние тука имаме уште едно поле на борба. Како да се извлечеме од таа замка? Она што мене сепак ми се чини исклучително важно е да се најде исто форматот како да се издигне, како проблемите да се издигнат на видливост. И тука Писарев има и најмногу искуство, ми се чини, бар во нашиот контекст зборувам. Но битно е, значи, да се воспостави таа релација во која што ќе се себе препознаеме во проблемот и во пристапувањето кон проблемот. Тоа беше кажано овдека и мене тоа ми се чини како нешто многу важно. И за крај би рекла, сепак, дека како поента едукацијата, знаењето. Значи, едно е чувството и реагирањето според чувство и според потреба, според нужност, за кое што, нели, како тоа Хана Аренд вели, дека всушност не постојат, освен индустријската револуција, не постојат револуции. Ниту француската буржујска, ниту октомвриската, таа вели, не се релации, затоа што тие се случуваат од нужност, од мака, од зорт се случуваат. Тоа се побуни. Но затоа, знаењето, ако го имаме знаењето и ако делуваме стратешки, темелно, долгорочно и трпеливо, тогаш можеме да предизвикаме една долгорочна обштествена промена. Значи, едукација, знаење, се каже тука на младите, но не мислам само на младите, не мислам дека им е потребно само на младите, на сите ни е потребно тоа. Мислам дека е една од клучните работи, па дури и знаење за тоа како да се биде заедно. Ете, толку од мене. Благодарам. Се извинувам за должината. И им се извинувам на преведувачките. Сигурно преживеа. Да. Живи се? Добро. Епа, шта речи, а не повеќе? Не си дозволувам да коментирам искра, но ми е особено драго, бидејќи во колку и да сме различни, колку и длабоко да понираме во едното или во другото, на крајот некако се се сведува на тие некакви основи, би рекла, а тоа се ние како одговорни обштествени суштества, како активисти, да можеме да си создаваме заедници и заедно во духот на солидарност и оно што е, што се вистинските вредности, просто на ниво на хумани битија, како сите заедно да можеме да направиме не само нам да ни биде добро, туку пред и над се на оној другиот, на нашите заедници, бидејќи има, ми се чини, толку неискористени простори, апропо географиите, толку неискористени простори на средба, на допир, на сознание. Ние упорно се некаде во некакви ќошеви
се пренаудјаме и веројатно треба да сме благодарни на можностите да во тие барања себе си и другите да се пронајдеме повторно, да договориме начин како да здружено делуваме во нешто што е добро за, за сите. Ве поканувам да искоментирате, да искритикувате, да прашате, препрашате, да известите. И додека се мислите како тоа да го направите, јас само да кажам дека нешто да се цитирам себе си, ако може се после ова денеска можам да одам во пензија. Нема да побрзам, уште некоја година ќе треба да се одолжам на општеството. Особено сум ви благодарна на сите поединечно, на сите мои колеги кои учествува во ова, на нашите соработници. Мислам, ќе го именувам само првиот тим, а зад како зад сите добри и големи напори стојат, се разбира, многу повеќе луѓе. Пред се на денешните сите учесници, имаше луѓе кои сакаа многу да присуствуваат, не успеа и покрај тоа што беа најавени во програмите. Значи, на тимот од фондација на Адриана, на Солунка, на Ванчо, на колегите, колешката Ана од комуникации и сите други кои го поддржаа овој настан, на колегите од Центарот за современи уметности, Анита и Никола, на колегите од Идеја, Мите кој, се надевам, духовно беше со нас, беше спречен да дојде, Горан Игич и Горан Костовски, на членовите на македонскиот тим тренери за креативен активизам, ги спомнав другите, Андреј не го спомнав, Абакус и компанија, како и секогаш на задачата во однос на преводот, ви благодариме. На јавна соба, јас сум прв пат овдека во не како учесник, туку како организатор и на вистина посебна благодарност за спремноста да овие наши операции денеска ги поддржат. И се надевам дека ќе во следната година ќе имаме повеќе можности од овој тип. Очекувам да, како и секогаш до сега, во овие напори фондацијата не остане сама, туку просто ве гледам повеќето кој во духот на солидарноста и застапувањето за подобро утре за сите, да успееме да ги помрднеме работите во некоја друга точка и така да ги создаваме тие средби, допирања и креации кои ќе ни помогнат да некаде креираме нови знаења, да се учиме, подучуваме, низ критика, низ размисла. Но многу ми е важно да, ако успееме, да направиме некаква архива и систематизираме овие искуства досега, без амбиција да тоа биде, не знам, до 1001 детаљ, просто да направиме можност да тоа некои други луѓе исто така кои ќе се инспирираат да може да додаваат, да можеме да се навраќаме и да ги, ако ништо друго, и да ги пронаоѓаме тие знаења креирани досега, но и да ги преработуваме, одработуваме, редефинираме. Зависи ние или другите што ќе следат по нас.